Паралелно со постапката за прогласување на Осоговските планини за заштитено подрачје, веќе се прави стратегија како тоа би функционирало и би било управувано. Во изминатите два дена во инфоцентарот на Пониква се одржа работилница за разгледување на поволен модел за управување со идното заштитено подрачје. На состанокот учествуваа високи представници од Министерствата за животна средина и за земјоделство, од општините кои гравитираат кон Осоговијата, од јавното предпријатие Македонски шуми и представници на други институции. Во рамки на работилницата беа презентирани и модели на управување од соседните земји, Република Бугарија и Република Србија, а од присутните експерти беше истакнато дека предпријатието Србија шуми управува со 50% од заштитените подрачја во Република Србија. Исто така, шумарскиот сектор, односно Асоциацијата на паркови во Бугарија, управува со пониските категории на заштитени подрачја. Моделот за управување беше дискутиран со сите клучни страни, а високите представници од предпријатието Македонски шуми изразија подготвеност да се вклучат тие да управуваат со идното заштитено подрачје Осоговски планини. Градоначалниците од регионот се изјаснија дека стојат зад овој процес, но заради ограничените капацитети од технички и стручни ресурси, како и ограничените финансиски ресурси, немаат капацитет директно да управуваат. При тоа беше заклучено дека јавното предпријатие Македонски шуми е најпогодната засегната страна на која би можело да и се додели идното управување. Истовремено беше истакната подготвеноста да се прифатат предизвиците и да се дефинира структурата што ќе одговори на задачата, пред се поради површините под шуми на просторот кој административно зафаќа 7 општини. Согласно законските основи, дефинирани се и модел и предлог структура за управување, што ќе биде доработена подетално во наредниот период, заедно со јавното предпријатие Македонски шуми. При тоа моделот ќе биде и дел од студијата за валоризација на природните вредности на Осоговските планини во делот за предлог управувач на подрачјето.